Окей? Добро, и ќе почнеме. Здраво, Никола Кјурчивски. Добре дојде на подкастот Збориме реално. Те молам за почеток представи се. Ти си релевантна личност со која можеме да дискутираме околу ситуацијата што се одвива во Украина, односно инвазијата од страна на Русија, тоа што предходеше. Покажи ми нешто за твоето искуство и зошто ние сме во позиција да го правиме овој разговор. Да, здраво Мартин. Најпрво да се заблагодарам за поканата. Ми представува чест и задоволство да разговарам секогаш со тебе. Јас сум прв пат на овој подкаст, но за твоите слушатели чисто да знаат дека ние претходно приватно имаме доста дискусии и јас секој пат сум уживал во дискусиите и разговорите со тебе, така да на обострано задоволството е овој разговор што ќе го правиме денес. Се надевам дека и твоите слушатели ќе им биде интересен. За мене, мојот бекграунд, значи, ти како што рече релевантна личност за темава, по мене тоа е субјективна работа, но да кажеме имам некој искуство на кое што може да се темели таков некој исказ, затоа што скоро 6 години живеев во Москва, таму студирав и работев. На еден начин тоа ми беше и струката, да ги следам сите тие работи. После од кога завршив во Москва, добив работа во Белград, сега сум тука во Белград, но организацијата на нашата компанија е таква да работам, сум во ист регион со колегите од Украина, така да често патувам и до Украина, посебно пред ковидот, пред да се случи ковидот. Никола, и сме разговарале доста на сите тие теми, така да можам од прилика да ги разберам и двете страни понеги. Да. Само да нагласиме дека твојата експертиза се наоѓа во природни ресурси и рудни богатства. Така е, да. Значи јас во таа област работам. И оваа работа што сега ја работам е во таа област, но е повеќе во како да кажем, менеджмент на компанија која што работи во оваа област. Од претходно ми беше консултантска и истражувачка и научна работа во таквата област. Значи беше повеќе теоретски. Така. Добро. Благодарам за тоа што се представи. Сега да почнеме, бевески почнем од, ќе тргнем од моја страна во четврток наутро. Рано наутро отворив вести и бев шокиран, потполно шокиран за тоа што го прочитав. Не очекував дека, мислам дека и како повеќето луѓе, не очекував дека Русија ќе изврши инвазија до таков степен. Сакам да прашам дали си изненаден на оваа постапка, на оваа одлука на врховната власт на Русија? Да, искрено да кажам, и јас сум изненаден и исто бев шокиран. Значи, не го очекував тоа. Не очекував дека одеднаш може толку радикално да ескалира целата ситуација. Тука може да разговараме зошто тоа се направи, така да кажеме, од руска страна. По тие мои некои проценки, дали сакаа изненадно да направат тој радикален потек, кој што јас лично не го оправдувам, затоа што тоа е агресија на суверена држава и инвазија на нејзиниот и напад на нејзиниот територијален интегритет. Повеќе затоа што Русија го има признаено територијалниот интегритет на Украина со исклучок на Крим, тоа што се деси анексијата на Крим, кај што имаат тие некој диспјут околу тоа прашање, но не е доведена во прашање другата територијална целовитост на Украина се до скоро, кога повторно Русија ги призна како независни териториите на Донецката и Луганската област или Донбас. Да, пред да започне инвазијата, Владимир Путин прогласи независност односно призна прогласувањето на независност на овие две области и во преговорите во Минск бараше и автономија
за тие области. Јас очекував дека Русија ќе се задржи таму, дека ќе внесе своји мировници под под претекстот дека во овие области цивилите што представуваат етнички руси или го зборуваат рускиот јазик се трпат насилство од страна на украински формации и мислам дека на ова ќе се сведе руското инволвирање во Украина, но не беше така. Да, такви беа до негде слични беа и моите очекувања. Затоа што се наговестуваше на таа страна, русите најголеми забелешки имаа за неисполнувањето на Минскиот договор, Минск 1 и 2 од 2014. Тие сметаа дека Минскиот договор не е исполнет од украинска страна и дека украинците го гледаат тој Мински договор малте како некоја шведска маса каде од таму може да си земат само тоа што им се допаѓа, а тоа што не им се допаѓа, а се нивни обврски, не се должни да го почитуваат. Тука тоа се темели и на косовското прашање, исклучокот Косово, тоест руската страна го темели ова независност, а во Минскиот договор беше фактички ниво подолу автономија во рамките на Украина. Сега има барање кое е апдейтирано на некој начин, каде што се бара и каде што Русија ја призна независноста на тие две територии, две области во Украина. Но сакам само да се доврзам на тоа на почетокот што го кажав. Мислам дека мојата анализа беше дека Русија, кога бев шокиран првично кога видов дека станува збор за инвазија од висок степен, каде што целата територија е нападната, не е само една област, дека Русија сака да ја принуди Украина на брз мир, на брза да ги фатат неподготвени и да се договорат и Русија да ги добие тие барања што ги има. И по првиот ден и пол изгледаше дека реални се шансите тоа да се случи, затоа што очигледно по мене и украинската страна не беше подготвена на тоа. По реакциите, судејќи по реакциите на претседателот Зеленски, тој кажа дека нема поддршка, дека се оставени сами на себе, дека не може да се борат и се наговестуваше дека ќе има некоја брз договор, каде што веројатно најголем дел од барањата на руската страна ќе бидат исполнети. Но како што одмина времето, тоа не се деси, а ескалацијата за жал стануваше се поголема. Да. И сега сме сведоци на големи жртви и воени и цивилни, за жал. Да. Доколку дојдеше до тоа, хипотетички да бидат задоволени они високи барања на руската страна, тоа ќе значеше и отстранување на присуството на НАТО во Украина и тоа сметам дека е главната причина зошто Русија изврши инвазија на Украина. Одека сакам да зборуваме најотворено, да ги согледаме двете страни без да нема подвојување, да согледаме суштината на ситуацијата, а тоа е дека НАТО со години по случувањето во 2014 Евромајдан и превратот на власта, во Украина се слеваат огромни суми на пари кои одат за вооружување, кои одат за така наречен nation building и поддржување на украинскиот национализам, што за Русија е очигледно било неприфатливо, бидејќи со претходни договори, односно не сум сигурен дали се тоа формални договори или се меморандуми, или е меѓусебно разбирање, НАТО си има согласено да не се шири во Украина и близко до границите на Русија, што тој договор очигледно дека не бил почитуван. Доскоро сега изгледаше дека тоа се вербални устни договори кои што ги направиле Горбачов и Буш постариот во тоа време.
каде што и било ветено на Русија дека после распадот на Советскиот сојуз, бившите членки не на Советскиот сојуз, туку и на Варшавскиот пакт нема да влезат во составот на НАТО. Но за тоа нема пишан документ. А во меѓународната политика дури и тие работи не се почитуваат кога има пишани документи, а некога не постои такво нешто. Но сега тука има мала промена, колку ја што можев да видам. Не можев баш детално да ја проучам и да ја проследам целата ситуација, но новиот германски канцелар, која беше сега во посета на Русија, тој направи еден трип, беше во Украина, па потоа отиде да се види со претседателот Путин во Русија. После неговата посета излегуваат документи од германскиот вестник Bild, каде што се има некои референции за некакви и дури и писмени договори за тоа, но тоа се е уште некако е во некоја магла. Значи, тоа пошто беше скоро, мислам дека не сум прочитал дека и некој сериозен аналитичар и од руска, и од, ајде да кажеме насловно, од западна страна го анализираше тоа. Мислам дека доправа тука треба да видиме за што станува збор, но можно е да сега некако да излезе значи ја тоа го прочитав од некои руски извори, каде што беше кажано дека новиот германски канцелар де факто ги донел тие на некој начин докази на руската страна. Но повеќе од тоа немам видено и тука ќе се ограничам, не сакам да навлегувам во некои работи, предпоставки. Да, во прилог на тоа сакам да наведам дека министерот за надворешни работи Андреј Козирев во 1994 година без да го информира Јелцин, преговарал за околу прашањето на експанзија на НАТО кон исток, односно конкретно за Полска. И денеска истиот човек е голем критичар на владата на Путин и повика дипломати да ги напуштат своите места. Руски дипломати ги напуштат своите места низ светот. Значи, сакам да кажам дека ете и покрај тоа што излегуваат документи во врска по тоа прашање, постои информација дека рускиот министер за надворешни работи влегол во некакви преговори, дискутирал околу тоа. Што ќе каже дека да, значи се преговара без формално знаење на државата, има некои некажани согласувања, одобрувања што доведуваат до ова кај што сме денеска. Да, тоа секако го има. Мислам, неформални разговори ги има во секој момент, ги имало и тогаш. Мислам, сега немам јас доказ, но предпоставам дека да кажеме дека е точно, но за мене тука мислам дека ние треба малку повеќе да погледнеме големата слика. Значи, тие детали се важни, ама позицијата на Русија е ако ја следиме, е јасна по тоа прашање многу одамна. Значи, мене ми е жал што гледам еден светски тренд, каде што не само државите, туку и ние луѓето, ние не се слушаме меѓу себе. Ние само зборуваме. Зборува едната страна, зборува другата страна, кој посилно ќе вика на еден начин. Се сведува целата дебата на кој погласно ќе вика. Да. А суштината не е во тоа кога никој од другата страна не слуша. Тоа што сега е јасно, мислам дека тоа веројатно беше една од целите на Путин, јасно да го чуат кои се позициите на Русија. И сега тоа што светот гледа кои се позициите, ја гледам дека најголем дел од луѓето мислат дека тие се од сега. Не, тие позиции не се од сега. Јас сакам да разговарам како што кажа ти напомена на почетокот, ќе сакам да ги анализирам двете страни. Значи, тука не сакам да бидам сватен во некој контекст дека поддржувам една или друга страна. Да, апсолутно. Да погледнем и украинската страна. Украина сака да биде дел од Европска унија. И Украина, сега не можам да коментирам и немам став за тоа дали Украина треба да биде во НАТО, наспротив до сега што говореше ти, но сметам дека чекорот кон Европска унија, за кој Украина направи заложба пред да се случи Евромајдан и протестите и убиствата што се случи во центарот на Киев, тоа беше затоа што Украина се определи за Европската унија.
Но на Русија и тоа не се допаѓа. Украина се определи за Европската унија, и тука сакам јас само една тема да кажам. Значи, она што го чув објаснувањето на Путин кога кажа дека отпочнува некоја специјална операција во Украина, тој тука руска население, каде што на еден начин посочи дека тоа е руско население. По мое субјективно убедување, тука не можам да се сложам и тоа не е така, затоа што сите украинци кои што јас ги познавам, колеги со кои што имам разговарано, се определуваат и идентификуваат себе како украинци. Значи, дека се посебен народ од рускиот народ. Тоа не значи дека нема руско етничко население кое живее во Украина, во главном во источниот дел, најголем дел кај во Донецката и Луганската област, Донбас, но со текот на времето Украина си има изградена своја нација и мислам тука ако се анализираат главните белези на една нација, тие имаат свој јазик кој што не е исти како рускиот, туку е различен, имаат свое писмо кое што не е иско на руската кирилица, туку си е посебна украинска кирилица и најглавно според Да, и најглавно според мене е моментот на самоопределување. Значи, еден човек ако каже дека се чувства како украинец и дека тоа е посебен народ од некој друг, тоа му дава за право тој човек да биде и тоа. Да, има доволно паралели има и со проблемот што ние го имаме со соседна Бугарија, затоа што Путин изјави дека Украина е вештачка творба, што е нешто што го слушаме од источните соседи, што е антиевропски гест. И познато, барем на нас во Македонија, ни е познато како звучи ова кога некој те негира. А украинците се факт на постоењето како народ и како нација. Така е, тука ние делиме во некоја смисла слична судбина со украинците. Се надевам дека нема и нас да не најде некоја таква судбина како што нив сега им се дешава, но дека е негиран нивниот национален идентитет, тоа е точно, но мислам дека тоа не може да се спречи затоа што јас баш на таа тема имам разговарано, значи со тие мои колеги и пријатели и во Москва кои беа украинци и тие сега што ми се колеги тука во денешниот делокруг кој што го имам, значи тие сите јасно и прецизно се декларираат дека се украинци и дека се различни од Русија. Јас неколку пати сме ја дискутирале таа тема и сум пробал за мене, за да сватам подобро, сум пробал да ја контрирам другата страна, на еден начин да бидам како спаринг партнер. Јас ја малку застапувам руската страна, чисто за да ги чувам највиталните аргументи и по моје длабоко убедување тие се посебен народ и посебна нација. Што по мене не значи дека ако може само тоа да го кажам, значи тие делат заедничка историја и историски може во некои периоди тие да биле и еден народ, како и да кажеме и ние тука на Балканот, ако се иде 10 на 15 века назад, затоа што историски Русија почнала од Киевскаја Рус. Тоа сакам да кажам дека за Русија многу битен момент во историјата е Киевска Русија. Таму била центрирана руската империја, таму се ширела кон Така е, првата руска држава е формирана на таа територија и уште за нив побитно руската црква е формирана на таа територија и затоа тие сега имаат слично како нас имаат проблем со црковно прашање. Каде што руската православна црква не ја признава како автономна украинската православна црква, затоа што де факто руската православна црква учествувала во градењето на, сега јас не можам да кажам дали се сите храмови или како е, ама генерално тие имаат мислење дека тоа припаѓа на нив. Сега работата по мене е дека тука цивилизацијски ние не треба да ја оспоруваме историјата,
ама ако историски ние во некој период сме биле, да кажем, исти народ, тоа не значи дека сега нема право тој народ, ако под сите историски ситуации кои што се десиле и промени кои што биле се идентификува како посебен народ, дека тој нема право сега да биде посебен народ. Да, и тоа да. е со сите модерни нации. Значи, Така. тој концепт на нација духот, држава е прилично нов. Тој е од 19 век концепт кој што почна. Апсолутно, да. Тоа Да, не е праисториска работа. Во духот на оние истражувачи на северноамериканскиот континент кои стапувале во контакт со домородни племиња и кога ќе се запознаеш со нивниот јазик, како они се произнесуваат и разликите што ги гледат помеѓу луѓето, они се служат со им ги опишуваат физичкиот изглед на различните племиња. Знаеш, ако се служиме со такви, да речеме, базични некои погледи или квалификации, постои, мислам, видна разлика помеѓу русите и украинците. Сакам да кажем од таа перспектива, нели? Генетиката е една опширна тема и нема потреба да се навлегува во тоа, но за да се одбрани само од предувлувањето на украинците, но сакам да кажам дека постојат разлики видни помеѓу украинците и русите, што не е само прашање на јазик и така натаму, и заедничка историја, која се преклопува своевремено. Сакам да те прашам, крајот, да речеме, еден крајот, ако може така се нарече, од руска перспектива, како Русија може да би можела да стави крај на инвазијата, како јас го замислувам тоа. Русија го освојува Киев, прави промена на режимот, што тоа и го сака, низината денацификација на руската влада, каде што ќе следува инсталирање на режим што е подобен за Русија. И тука е многу битен момент, што еве идејно можем да го претпоставаме, дека Путин се обреќа до украинскиот народ и го поканува да биде составен дел од една поширока, да речеме, нели руско-украинска култура. Затоа што ако добие согласноста, поддршката од народот, кој нема да сака повеќе војна, тогаш Русија ќе ги добие своите барања, а украинците, односно прашањето на украинска самобитност ќе изгуби. Дали мислиш дека постои таква можност кај украинците да се јави ориентирање кон Русија, да кажат дека да, имаме премногу заеднички работи за да војуваме меѓу себе и да се двоиме. Бидејќи буквално ќе се откорнат едни од други украинците и русите. Да. Јас сум скептичен наискрено за ова сценарио кој што ти го кажа, дека може да се деси реално. Највеќе поради тоа што мислам дека украинскиот народ како народ сега е уште поубеден дека не треба да иде со Русија, а уште повеќе во некоја си, не знам, конфедерација, федерација, руско-украинска, панславистичка некоја творба. Мислам дека тоа многу тешко да се деси. Можно е да се деси да биде променета политичката власт во државата. Можно е да се деси да биде инсталирана некоја власт која што ќе биде, ајде де факто да кажеме, проруска, која што политички може да донесе одлуки некои, ама не може да го натера населението да ја врати таа близина. И ја мислам дека тоа најголемата загуба, да заборави што се деси, најголемата загуба во оваа војна. Затоа што мислам дека после оваа војна, после овие настани, рускиот и украинскиот народ, значи тука не зборувам за политичката власт, туку за народот, ќе бидат вековно закрвавени непријатели. А најдобро е за тие два народи, по мене, е да имаат тие соработка, затоа што се први соседи, затоа што имаат заедничка историја, затоа што се братски народи. Значи, тоа дека се братски народи не го негираат ниту украинците, ниту русите. Сега, тука има еден дел во западна Украина, околу Лавов, каде што тие се доста порадикални во тој поглед, но тие историски гледано биле повеќе под на еден начин полска администрација, окупација и влијание, да, и религиско под не се православни, туку се
поголем дел се католици, и од тука, од тука тие го земаат, историски тие го имаат тоа непријателско однесување према Русија. Значи, најголем дел од тие краеви во Втората светска војна биле на страната на нацистите и на Хитлер, се бореле од таа страна. Од тука и Путин го темели ова, кога што кажува за некоја денацификација. Значи, тука се главните елементи на таа некоја денацификација. Уште кога почнаа протестите во Мајдан, има таму еден злогласен батальон Азов, составен од така наречени бандеровци. Бандеровци се луѓе следбеници на Степан Бандера. Степан Бандера бил неформален лидер на тоа нацистичко движење за време на Втората светска војна. Каде што тие имаат радикални ставови према Русија. Но гледано од цивилизацијска гледна точка, мислам дека и економска, значи не само цивилизацијско-хуманистичка, туку и економска, историска некоја врска која имаат, најдобро би било за тие две држави да соработуваат. Но после овие настани, мислам дека тоа ќе биде невозможно до некое неодредено време, а тука мислам не сакам да навлагам во тоа колку би можело да биде, но сигурно ќе биде некој многу долг период. Да, ќе се работи за да се повртат тие врски. Да, се работи за децении, дури да се случи некаква векови. Да. Што не носи до една точка каде што се случува тотална изолација на Русија од страна на Западот. Значи, тоа е и сите земји што се сојузници на Западот и на Америка, тоа е Европска унија, земјите на Балканот, со исклучок на Србија, Јапан, Кореја и некои други земји. Неизбежно е. Овдека да спомнам една изјава на Фјодор Лукјанов, што е преседаваш на Советот за меѓународна одбранбена политика на Русија. Тој тврди дека руската интервенција во Украина стави крај на една епоха во меѓународните односи на светско ниво. Последиците ќе се чувствуваат во годините што доаѓаат, но Москва е позиционирана да стане агент на кардинални промени за целиот свет. Што значи дека како може да се толкува, може само на еден начин да се толкува, е тоа дека Русија долго време се спрема за ова или го има ова, го сметала овој расплет на заплет, поточно на настаните, на односите на геополитичко ниво. И уште еден исто така влијателен човек што е Сергеј Каганов, почесен преседаваш на Рускиот совет за истиот институт практично, вели инвазијата на Украина е почеток на новата надворешна политика на Русија, која тој ја нарекува конструктивна деструкција, или да си го кажеме вака пластично на македонски, добронамерно уривање. И потеклото на оваа насока датира од 2007 година, кога Путин во Минхен најавил, на конференција во Минхен најавил такво нешто. И вели дека ова уништување нема да биде буквално уништување, затоа што Русија има широк поглед на надвор. Освен проблемот на проширувањето на НАТО на низините граници. Сакам твое мислење за на инвазијата и предходеа војни вежби помеѓу Русија, Кина и Иран. Големо сериозно зближување помеѓу Русија и Кина, не е формална алијанса, но е зближување, што значи дека Кина од прилика знае како можело да се одвива ова инвазијата на Украина. Но од друга страна гледам дека некои реакции од Кина посебни нема, значи не изгледуваат да кажеме добрите, мислам, страните на таа, лицата на таа неформална алијанса, но ете Русија се спремала за нешто. Дали Русија ќе се отцепи од западниот поредок и ќе се ориентира кон Азија, односно кон Централна Азија и кон Кина, каде што Кина го поставува својот појас и пат. Да,
Значи, јас се согласувам, Фјодор Лукјанов е доста влијателен новинар и академик во Русија и доста респектиран од таа страна и јас се согласувам со тезата дека ова не е случајно, туку дека ова е планирано сценарио. Мислам, јас за тоа бев свесен, не дека толку радикално може да се одвива, но веќе подолго време пратејќи ја руската политика на биполарен, на мултиполарен свет, затоа што сега е униполарен и таа политика на униполарност почнува официјално од тој познат минхенски говор на Минхенската мировна конференција на Путин од 2007 година, каде што тогаш за прв пат јасно се исцртуваат црвените линии на руската политика, на руската надворешна и одбранбена политика. После тоа тие ја менуваат и воената доктрина со поставувањето на новиот началник на генерал-штабот Валери Герасимов, и тие беа свесни дека може да дојде до тоа. Дали ќе се отцепи Русија од тој западен свет или не, во овој момент не зависи од Русија. Јас мислам дека лично таа не посакува тоа да се деси, но тоа е земено во обзир во планот во зависност од тоа на каква реакција ќе најде од целиот западен свет. Тука е дискутабилно ако ја анализираме и ја гледаме позицијата на западниот свет. Пример, ако ги одделиме традиционалните партнери на Соединетите Американски држави и Европа како некои две посебни страни од другата страна, мислам дека не е целосно унисон и скоординиран одговорот од Европската унија. Зошто го зборувам тоа? Тоа не го зборувам само за држави, да кажеме, од типот на Унгарија или Србија. Србија не е ни во Европската унија, кои што не ги поддржуваат санкциите, но ние бевме сведоци, некој добро ако забележи, дека и Германија првите 3 дена немаше јасен став за работите. Тие ги ја осудија инвазијата, но не направија ништо конкретно затоа за да ја санкционираат Русија, затоа што тие се економски и историски испреплетени. Руската надворешна политика има традиционално блиски односи со Германија. На нас од Втората светска војна, затоа што тоа е најсвеж историски настан, ни е познато дека се тие крвни некои непријатели, но со исклучок на тој дел, затоа што нацистичка Германија и Хитлер ја водат таа политика. Тоа е друга фаза во историјата на Германија, што посебно не изолирано може да се смета. Во Русија има многу германска култура. Една од најпознатите руски царици, Екатерина Велика, е германка. Значи етничка германка која што се омажила за рускиот цар, но бидејќи он не бил доволно силен да ја држи власта, неговата жена Екатерина ја презема власта и таа ја држи власта. И но само има направено многу. Да, само да спомнеме дека Екатерина Велика не е обичен смртник, туку доаѓа од некоја кралска лоза, така? Од благородично. Од благородна лоза доаѓа и во тоа време, значи доаѓа од традиција на владење. Да, во тоа време скоро сите царски кралски семејства меѓу себе се мажеле политички. Мислам, тоа и денес го има, но денес сме сведоци, еве да кажеме, ако го анализираме сега, да не сакам да идеме на некоја друга страна, кралското, англиското кралско семејство, може да видиме дека тие склучуваат бракови и со луѓе од неаристократска, кои немаат благородничка некоја титула или позадишна. Но тогаш не било така, Екатерина е од благородничка фамилија и таа има направено многу работи за Русија. Ја тоа бев сведок, го гледав и во Русија, додека бев таму, дека германското влијание е многу силно. Мислам да ги оставиме само тие настрана бизнис и економски проекти кои што ги имаат највеќе во енергетиката, Русија и Германија, Северен тек 1, Северен тек 2, кои што сега мислам дека многу неизвестна му е судбината. Таму се гледа дека многу луѓе влечат германско потекло. А кога Екатерина била царица на Русија, многу германци имаат дојдено
имаат дојдено во Русија, се имаат Русија. преселено. Значи, таа е основач на Руската академија на науки. Мгм, Со помош на Лајбниц и други некои германски филозофи кои ја основале Руската академија на науки, каде што прв етнички руси кој што е член на Руската академија на науки е Ломоносов, Михаил Ломоносов, Василевич така. Ломоносов, кој што го носи името на најголемиот руски универзитет и најпознат во Русија и во светот. 35, околу 35 или 40 години после формирањето на Руската академија на науки. Мгм, мгм. Доаѓа член кој што е етнички рус. Да, тоа е фасцинантно. Да. Да. И ако ги ние погледнеме имињата, пример да кажеме на тие некои бизнис лидери во Русија, пример директорот на Сбербанк се вика Герман Греф. Мгм. Познава дека има германска линија Да. во името. Директорот на Газпром е Алексеј Милер. Милер, да. Така да тие конекции се многу блиски со Германија и Германија немаше адхок реакција од типот на Велика Британија, пример, и Франција до негде, и останатите членки од Европската Унија. Да, но следува... се... Но потоа следуваше реакција од Германија. Така, Германија најави финансиска подршка за Украина, ако не и воена. Така е, тоа е многу голем преокрет во германската надворешна и внатрешна политика. Тие де факто кажаа дека го менуваат стратешки курсот во тој поглед. Затоа што тие до сега, од завршувањето на Втората светска војна до сега, тие не извезуваа воен хардвер и не продаваа на други држави. Да. И не финансираа доволно својот воен буџет. За да новиот германски канцелар сега каже дека ќе даваат бесплатен воен хардвер и на Украина и дека дури и повеќе од потребните 2% од БДП-то ќе го одделуваат на воениот буџет. Значи по НАТО стандардите секоја држава треба да алоцира 2% од бруто домашниот производ за својата војска, за воен буџет. Германија до сега имаше многу малце, мислам дека беше дури и под 1%. И тоа се веќе сериозни промени во германската надворешна, дури внатрешна политика кои што ја имаат. Да. Тука што зачудува е американскиот притисок и непријателство према Русија. Јас тука сакам да изнесам една моја теза, која е темелена на моето искуство животно, кој што го имам во Русија, е дека парадоксално, ние тоа сме го и дебатирале многу пати во академските кругови, во Русија додека бев, парадоксално, но најголем непријател на Русија не се Соединетите Американски држави. Туку тоа е Кина. Да. А кај нас гледам дека владе... Да, идеолошки и цивилизацијски. Се соперници Америка и Русија, но гледам на каде оди ова. Фактичкиот, да кажеме, соперник, непријател многу јак збор, мислам сега во контекст на Русија и Кина, но соперник, предизвикувач е Кина и можам да замислам зошто. Така, ама дој си на својата. Да, гледам дека кај нас, мене не ми се допаѓа што го гледам тоа, едноставно некое навивање, едни се за едните, другите се за другите, без при тоа да направат некои анализи внатрешно меѓу себе, него чисто имаат некој навивачки пристап, така да сакам со тоа малку да разбијам некои теории кои што ги гледам дека провејуваат кај нас во етерот, по социјалните мрежи. Значи, јас го имам тоа разговарано со еден мој другар русин кој што е од Владивосток. Владивосток е многу блиску до кинеската граница и тие често идат во Кина. И он ми има кажувано, вика, таму кога идеш, вика, во Манчурија, вика, во таа нивна територија, кога идеш во ресторан, бар, вика, неретко се среќава карта од Кина кај што има
делови од Сибир. Голема Цртани Кина, во значи. географската карта и тие имаат некој концепт на голема Кина. Но на кинезите тоа им е потребно. Значи на нив во овој момент највеќе потребно им се ресурси, ресурсите ги немаат, ресурсите ги има Русија, а тоа е само на чекор од Кина во Сибир. И јас тука сум на позицијата на Кисинџер, значи Кисинџер во последните 8 години, мислам дека 5 до 6 пати официјално има доаѓано во Русија, има разговарано, има средби со Путин, каде што он заговара една позиција со која јас се согласувам, дека Америка не треба да ја прави Русија непријател, туку напротив, Америка треба да ја направи Русија непријател, затоа што главен пиар соперник на меѓународната сцена на Америка не е Русија, да бидеме реални. Тие може до негде да се надпреваруваат во овој воен дел, мада и тука предноста на Америка е доста поголема, но и двете се нуклеарни сили, а во економскиот дел не се на исто ниво. Значи, Америка и Русија не се на исто ниво. На исто ниво во економскиот дел се Америка и Кина. И ако се паметни американците, по Кисинџер, тие треба да ја земат Русија за пријател, за да може да се спротистават на глобалното соперништво кој што го гледаме сега на глобална сцена против Кина. Со ова што тие го прават, тие на сила ја тераат Русија да иде од другата страна. И мене таа позиција до крај не ми е јасна. Може тука да зборуваме дека има принципијални вредности на слобода и оваа агресија која што се дешава на Украина и инвазија што ја прави Русија и дека поради тоа го прават, но тоа не е само од сега. Значи, обично секој пат со исклучок само на Трамп, сите досегашни претседатели, посебно од Демократската партија, имаат се чувствува дека има некоја негативна аура према Русија и сакаат на пијадестал на како некој соперник, прв соперник да ја стават Русија пред Кина. Да, мислам, кажано директно. Америка, да речеме, го живее својот геополитички максимум, но тој не може да биде реализиран доколку Америка и Русија не се во добри односи, а единствено може да биде во добри односи доколку Русија признае и се однесува наспроти околностите кои велат дека Америка е униполарен хегемон во светот, што нели Кина го предизвикува, до кој степен не знам, но тоа е условот за Русија и Америка да бидат пријатели, а тоа значи отварање на остатокот од Русија, не само на Европска Русија, туку на остатокот на целата огромна земја за американски и европски компании од Западот, што представува нели така и се очекува со со климатските промени, со затоплување на климата, Сибир ќе се одмрзне и не само што ќе испушти огромни количини на метан, што ќе биде многу штетно за земјината топка, туку ќе открие многу ресурси. И не е само дека се вкрстуваат многу проблематики, проблематиката на да речеме на поглед, на светоглед, на како треба се живее животот. Западот е, да кажеме, радикално либерален, иако има нели огромни движења во повеќе земји каде што луѓето сакаат да се задржат за некои потрадиционални вредности, семени вредности, почитување за постари, како да кажам, една достоинственост. Го кажам тоа што овие групи го бараат и сакаат да го видат во своите животи. Русија, заедно со Кина и со арапскиот свет, се тука некаде во поглед на тие вредности и не се само ресурсите, не е само политичкото влијание, туку и ова влегува во прилог на оваа војна што е помеѓу Русија и Западот.
а тоа се вредностите. Да, но ќе ми дозволиш тука да не се согласам целосно со тебе, затоа што јас мислам дека не може да ставиме знак на равенство во поглед на вредностите помеѓу Русија и земјите од Блискиот Исток. Значи, тоа е далеку е различно. Мислам, јас сега можам да зборувам во местото кај што живеев, во Москва, 6 години, наискрено ќе ти кажам дека таму јас не видов никаква разлика во поглед на вредностите на луѓето. Добро, јас можеби имав и некоја среќа да бев во таа некоја академска средина, но беа многу слични, ако не и исти, да не кажам толку силен термин, дека се исти како европските, со западот, да, со западните европските, со европските вредности. Сега, Москва е малку некој и одделен дел од Русија, значи тоа е мегалополис, космополитска област тоа е. Град, така е. Сега не сакам да судам за внатрешноста на Русија како е, но сепак западниот дел на Русија генерално има многу слични вредности со европските вредности и тоа што сега се гура да излезе, да иде на другата страна, де факто да кажеме на некоја азиска страна со тие вредности, мислам дека не е природно за Русија, затоа што повеќе од 70% од целото население на Руската Федерација живее во европскиот дел на Русија. Не живее во азискиот дел на Русија. Иако европскиот дел на Русија територијално не е ни 30% од целата територија на Русија. По мене тоа е грешка, но тоа е некоја малку подруга тема која што малку сакам да ја дофатам. Ја тоа го нарекувам холандска болест во глобалното лидерство. Холандска болест е економски термин, сега не сакам да навлегувам детално да објаснувам, но во принцип кога една индустрија ќе се развие, таа привлекува целиот квалитетен кадар да дојде таму, затоа што може да нуди поголеми плати, поатрактивна е, и де факто другите економски гранки ослабуваат, и генералниот резултат на економијата е негативен, а не позитивен, иако таа специфична економска гранка индустријска многу се развила. Тоа се дешава во Холандија кога го откриваат природниот газ и кога почнуваат да го продаваат, имаат огромна рента. Холандија како држава од продажбата на природниот газ, но најголем дел од квалитетните луѓе инженери од целата индустрија ја земаат во таа гранка индустријска на природен газ, со сите други слабеат. И на крај сумираниот резултат е економски негативен, а не позитивен, иако го имаат откриено природниот газ. Таа паралела сакам да ја направиме дека по мене ние имаме дефицит на квалитетно глобално лидерство. Значи, глобалните лидери и decision makeri, кои што ги носат одлугите, не се на истото квалитативно ниво кој што го имавме, да кажеме, по мене до таму некаде до 90-тите, до крајот на студената војна, затоа што тогаш тоа беше и битно и атрактивно, значи, по природа на нештата беше неопходно да има квалитетни луѓе и во дипломатија и во политика, за да можат политичките, комплексните политички проблеми да се решаваат во студената војна. Кога имавме два непријатели. Кога се распадна Советскиот сојуз, таа стана неатрактивна гранка и сите квалитетни луѓе отидоа во некои други гранки, приватен сектор, да работат и така натаму, и се створи еден вакуум простор кој што го пополнија не толку соодветни луѓе. И резултатите, за жал, ние ги жнееме сега. Да, Никола, и тоа што се дешава е последица во голем дел и на тие процеси. Да, сакам да кажам, технолошките гиганти како Google, Facebook, Microsoft, да речеме Яндекс за Русија, Alibaba за Кина и останати. Они се причината зошто, мислам дека делумно, се причината зошто се чувствува слабост во лидерството на политичките елити. Затоа што денеска светот е радикално, диаметрално различен од тоа што беше во 90-тите. Мислам, денеска многу тешко може човек да ги класифицира, една популација, популацијата на една земја, да ја определи
како ваква или таква според незините тенденции, навики и така натаму, биејќи тоа се паѓа во вода. Биејќи социјалните медиуми, заедно со другите технологии, телекомуникацијските технологии, предизвика, мислам, демократизација на знаење и на мисла, различни групи на интерес, значи не само формални, туку и чисто вака идеолошки, и тоа е, мислам, голема трагедија е тоа што во еден таков свет се случува воена инвазија, каде што огромен број на луѓе не сакаат да имаат никаква врска со, да речеме, украинскиот национализам или па со руските амбиции за светот. И да, мислам, тоа еве тоа коинцидира со твоето тврдење, со забелешката дека лидерството слабува, но еве Русија го има Путин за лидер и не знаем уште колку долго ќе се задржи Путин како лидер. Мислам, тој веќе е цар Путин велики. И мене ме интересира дали може Русија да обстане, да има агенција во смисла да има порив, да има полет, да делува во меѓународните односи, да се развива технолошки, доколку биде откината од Европа. Затоа што да бидеме реални, како што кажа, Москва е западен град, нали? Москва е европски град. Космополитска област е Москва, каде што жителите на Москва сакаат да живеат во, да речеме, во истата западњачка атмосфера, што Централна Азија и Истокот не знам дали може да им е долов. Цивилизацијски едноставно се. Ние реков, преско кога кажав дека некои заеднички вредности мислев концептуално. За оние најбазични вредности околу кои Русија, да речеме, апси демонстранти или па прогонува луѓе со одредени определби. Но во суштина, да, разликата е нели очигледна. И прашањето да го сумираме, дали Русија, дали на Русија престоја светли денови со ова ориентирање, бидејќи е изолиран тотално и ќе продолжи тоа. Тоа е многу тешко прашање. Не можам да го одговорам дали доаѓаат светли денови за Русија или не. Јас се надевам дека и таму ќе се променат работите. Сепак мислам дека не треба да констатираме дека луѓето не носат некои либерални вредности во Русија поради тоа што таму се апсат луѓе. Значи тоа е дело на политичката власт на таа држава. И мислам дека не е фер да се стави знак на еднаквост со граѓанскиот дел на Русија, затоа што јас лично знам многу луѓе, најголем дел од луѓето кои што ги познавам, носат во себе либерални вредности. И тие сакаат да се случат промени во Русија, тоа што не се случуваат, тука исто е огромна тема на разговор, тука има многу политички технологии преку кои Путин владее со Русија. Тој формално правно може си го продолжи мандатот за да може да се кандидира уште во наредните 14 години, мада јас мислам лично, значи тоа е мое лично субјективно мислење, дека после сите овие ситуации дека тој многу тешко ќе опстои на власт. Стварно ќе биде многу тешко да опстои на власт затоа што незадоволство имаше и до сега. Сега кога ќе удрат сите санкции и кога ќе се затвори тоа, тука апсолутно со тебе се согласувам дека луѓето сакаат да живеат европски и да имаат доступ до сите европски и производи, и вредности, и градови, затоа што азискиот, да кажеме, азиската контратежа во овој момент тоа не може да го понуди и не е атрактивно. Значи луѓето не сакаат. Мислам дека тоа уште многу дополнително ќе стави притисок кој што и до сега беше голем врз политичката власт на Русија, а тука зборуваме пак за некои, еве да кажем условно, луксузни работи. Ја мислам дека тие ќе имаат сериозни економски последици, каде што ќе видиме масовно осиромашување
на голем процент од населението. Значи таа средна класа, од некоја средна класа ќе помине надолу во сиромашна класа. Затоа што јас знам добро, кога отидов ја во Русија 2012, 1 евро беше 40 рубли. Еве сабајле погледнав, 1 евро е 120 и нешто рубли. Значи тоа е дискрепанца од 3 пати. Де факто значи дека од тоа време до сега животниот стандард на просечниот русин е скратен за 3 пати. Значи тука да не ги земеме во обзир покачувањата на цените, инфлацијата и сите други работи. Значи реално е дури и повеќе. Да. И тоа ќе биде многу тешко да се објасни на населението. Да. Дали ќе успее и како ќе успее тоа да се менаџира, ќе биде интересно и за мене да видам, мада јас мислам дека не може тоа долго да обстои. Да. Неодржливо, едноставно е неодржливо. Да, така е. Развојот на Кина, стапката на развој бара големи ресурси, Русија може да ги снабди и ќе има економски развој и економска размена по таа линија, особено нафта и природен газ, каде што Европа ќе изгуби голем дел од значителен дел од снабдувањето. Нас најтешко ќе не погоди, затоа што Македонија 100% од газот го добива од Русија. Македонија и неколку други балкански земји. Значи, кај нас е потребна диверзификација, што можеби ќе се случи со Александрополис, но повторно. Дали 100% ќе снабди тој терминал, не знам, но за Кина нема проблем. Кина целиот гасот од Русија може да го искористи како и други земји. И сега, дали Русија ќе оди кон тоа да иницира, да стимулира развој на цивилизацијски развој, урбан развој во Централна Азија. Во Казахстан, Таџикистан, Узбекистан, што представуваат огромни држави територијално, популацијски можеби не толку големи, но постои капацитетот да се урбанизира населението, што за мене е, да речеме, сламка за спас на руската економија. Што повторно ќе се доврзам на холандската болест што ја спомна. Можам да замислам како тоа ќе ги ослабне другите индустрии во Русија, особено оние индустрии што ги водат, што ги потикнуваат младешки луѓе. Мислам, луѓе со младешки приемништво и така натаму. Технолошки развој и така натаму. Приемништво. Да. За тие индустрии тие не можем највеќе да обстојуваат. Сега мислам и под санкции, тоа е мислам друга тема кој што ќе биде скоро невозможно да се прави, но тие највеќе не можеа да обстојуваат заради тоа што овие основни постулати на една држава не беа толку силно изразени во Русија, како владење на право и така натаму. Значи имаше примери кај што основачот на рускиот Facebook ВКонтакте беше приморан да ја продаде неговата компанија, тоест апликацијата на руската влада, затоа што беше сериозна алатка преку која може да се врши влијание. И тоа е на еден начин се губи мотивацијата на тие млади предприемачи да ствараат и да творат поради таквите работи. Значи не е тоа единствен пример. Главниот сектор на Русија секако е минералите и енергетиката. Тој процес на диверсификација во Русија е отпочнат од поодамна. Значи тие не го прават сега. Значи и тие, затоа ја кажувам дека ова што сега се дешава не е баш адхок, туку е испланирано. Уште првиот пат кога Европа кажа дека сака да се диверсифицира од рускиот газ, Русија почна, тоест Газпром почна да се диверсифицира исто така. И тоа не е многу лесно да се продава. Лесно е да се каже ќе се продава на Кина. Знаеш, како е прашањето? Затоа треба инфраструктура. Гасот е многу по-комплицирана работа за продажба. Значи тука мора да има два начини генерално. Еден е преку гасопроводи, а другиот е преку течен газ. И едното и другото коштаат многу. Но поевтино уште во овој момент е преку гасопровод. И Русија го направи веќе гасоводот до Кина, кој што се вика силата на Сибир, но капацитетот е некои 55 милиарди кубни метри газ на тој гасовод, што дури и целосно да биде искористен, тоа не ја менува потрошувачката на една Германија, што моментално купува само газ од Русија.
Јасно. Значи, Германија сама купува повеќе газ од капацитетот на целиот тој гасовод. Но тука се враќаме на она што претходно го кажав. Значи, ја мислам дека Кина работи доста мудро во поглед на надворешната политика. Тие се водат од таа нивна стара филозофија на трпеливост и трпение, не брзат со работите. И мислам дека тие ќе го освоат Сибир економски. Значи, тука нема да има класично конвенционална војна, каде што тие сега ќе ја нападнат, ќе ја освојат територијата на Русија и ќе ја контролираат дел од Сибир и ќе ги вадат ресурсите. Туку веројатно тоа ќе биде некоја економска симбиоза, каде што Кина ќе ги финансира сите инфраструктурни проекти за да се развие таа област, за да може да почне да се екстракираат тие ресурси од таму и Кина ќе ги користи во производство, затоа што Кина е најголем производител за се во светот, ќе ги користи за таа цел и во таа намена. Тие веќе работат на тој пат со ова Road and Belt Initiative. Belt and Road, појас и пат, да речеме грубо. Да. Кажем. Каде што тие инвестираат многу во сите тие држави. Еве, јас сум сведок, ние дури и работиме со кинеска компанија тука Zijin, која што го купи поранешен RTB Bor и планираат, и стварно планираат, и тоа се гледа и веќе направија многу да тоа да биде најголемиот рудник на бакар во Европа. Зборуваме за во Србија? За во Србија, да. Во Србија. Тука, да. Затоа што Кина инвестира многу во Србија. Значи, тие градат електроблокови на термоцентрали, инфраструктуру, патишта, мостови, RTB Bor го купија, железарата во Смедерево ја купија. Значи, тоа се милиарди и милиарди инвестиции. Значи, Македонија мислам дека нема од независноста до сега толку добиено странски инвестиции колку што Кина во последните години, само Кина, што вложи во Србија. Така. Значи, задржам мислата, само да вметнам нешто, дека ова е една од причините што ќе адресираме кога ќе завршиш со ова, за реакцијата во Македонија на руската инвазија. Ова е една од причините за кинеските инвестиции, односно за можноста на една земја да соработува со кого сака, тоа што во Македонија не може да го прави, или можеби не сака. Не знам што се како точно да ги определам, квалификувам причините, но да сумирам, тоа е една од причините зашто луѓето се, да речеме, на страната заземаа страна во конфликтот на Русија, затоа што Западот не само што не испорача на Македонија, туку и луѓето се чувствуваат понижени со Преспанскиот договор, значи луѓето народ се чувствува дека има дадено многу и премногу, а за возврат има добиено сега за сега ништо. Но извини, ќе се префрлиме ново, само доврши се мислата во врска со тоа што и Кина инвестира во Србија. Да, не, само направив паралела, мислам дека тоа ќе биде симбиоза која што ќе се направи на Сибир, кај што и двете страни, и Русија и Кина, ќе имаат бенефит од тоа, но тоа е некоја долгорочно, значи мислам дека тоа нема да се случи краткорочно. Русија секако ќе има огромни последици поради тоа што нема да може да ги пласира толку лесно или ако може и воопшто своите производи и трговска размена со Европа, ќе видиме какви ќе бидат последиците. Мора прво да заврши ова мрачно сценарио што сега се случи во моментот, но мислам дека не кажавме доволно за руските позиции. Мислам, ако тоа јас почнав да го кажувам, но за жал не завршив на почетокот. Руските позиции се прилично јасни околу таа работа и ги има исцртано црвените линии. И тие затоа сега дојдоа на тоа. Значи, јас пак повторувам, ја не го оправдувам, и не очекував дека ако почнам дека ќе има апсолутна инвазија на целата украинска територија, туку мислев дека ќе биде ограничено само во тие области на истокот на Украина, но Русија јасно и веќе со години кажува дека нивна стратешка безбедност на цела Украина да не влезе во НАТО. Значи, тоа е стратешка безбедност на цел преку која
црвена линија, тие не може да поминат. И тие ставија тука знак на еднаквост помеѓу кубанската криза 62-а, што се деси кога Советскиот сојуз сакаше да инсталира балистички ракети на Куба кои што можат да носат нуклеарни боеви глави, и кога Америка кажа, значи тоа никако не може да се деси, ќе влеземе и во нуклеарна војна, и каква било војна, не може на 150 км од американско копно тоа да го има. За многу малку била избегната, само во контекст на тоа, бидејќи и сега се звечка со боеви глави. Во заливот на свињите, кој што се вика тој дел на Куба, каде што Америка врши инвазија и целата афера, според Ноам Чомски, во книгата Who Rules the World, кој владее со светот, пишува дека нешто што не е општо познато е тоа дека благодарение на американски и на руски оперативци зад нуклеарните контроли, благодарение на нив не дошло до испалување на балистичка ракета со нуклеарна боева глава, што е паралела со сегашната ситуација, бидејќи Русија ги представи, мислам, со снимките на Тополев или како се викаше тоа балистичко оружје. Да. Да, многу е слична ситуацијата, но тогаш Советскиот сојуз попушти за среќа и се спречи да дојде до ескалација. Сега јас не гледам дека Западот има намера да попушти во тоа, затоа што по мене, ја мислам дека тие мислат дека русите, тоест Путин, блефира и нема тоа да го направи. Јас исто мислев слично нешто така, но кога видов дека се деси апсолутна инвазија на Украина, се плашам за жал дека мислам дека Путин не блефира и дека може да се деси уште поголема ескалација. Дури по мене може да дојде до, мислам, тоа нема да биде класична употреба на нуклеарни, стратешки нуклеарно оружје, туку ќе биде веројатно некое тактичко нуклеарно оружје со ограничена географска моќ, но сепак ќе може да биде нуклеарно. И ако се тоа деси, тоа имаат американците во англискиот јазик има добар термин за тоа е point of no return. Да. Ако се тоа деси, тоа е point of no return и тогаш стварно не знаеме како се може дополнително да ескалира целата ситуација. Мислам, и тоа е мене што лично сегашната ситуација е point of no return до одреден опсек, но исто така испуштивме да нагласиме дека години пред, во изминативе, да речеме 4-5 години, се случуваат некои многу чудни случаи, да речеме соборување на руски авион во Сирија, нели Русија има војно присуство во Сирија, каде што пркоси на американските цели со таа земја. Потоа се случува нешто како паѓање и тотално уништување на носечки авион со 250 членови на рускиот воен хор во Црно море, каде што сите луѓе гинат. Тоа се тие чудни случаи што ги има повеќе во текот на овие 5 години. Не знаеме на територии надвор од Русија какви диверзантски акции и саботажи се има случувано, но мене ми беше јасно дека ладната војна е започната не започнува сега, туку сега кулминира. Беше започната во изминативе колку? Да речеме до 2014 па наваму. Веќе Западот и Русија, односно Америка и Русија влегуваат во новата студена војна и мислам дека ова е point of no return и твое мислење дали што треба се случи за да го натера Путин, односно Русија, да се одметне со нуклеарно оружје, со употреба на боеви глави? Тоа исто не е лесно прашање да се одговори. По мене, мислам дека се плашам дека Путин
нема да се одврти. Освен ако не се договорат на тие преговори да се најде некој компромис каде што Украина ќе направи некои отстапки, тука ќе мора и Русија да направи некои отстапки, не може еден да добие се другиот ништо, и да се реши. Тоа по мене едно сценарио. Друго сценарио за решавање за решавање на оваа ситуација криза, ако се деси, што јас мислам дека исто постојат шанса да се деси некоја револуција во Русија, внатрешна, каде што политичката власт ќе биде тргната. За жал веројатно ќе мора да биде преку некој насилен пат. Дали тоа може да се деси, колкави се шансите, не сакам да шпекулирам, не знам, ама знам дека сите овие работи дополнително ќе влијаат во таа насока, тоа да се случи. И третото сценарио е, ако не отстапи ниедна од страните, Украина да не отстапи ништо, Русија да не отстапи ништо, мислам дека тој воен конфликт ќе продолжи и тогаш ќе остане тој голем висок ризик за употреба на некој, за жал некој веројатно тактичко некое нуклеарно оружје, за повеќе не сакам ни да помислам, затоа што тогаш завршуваме сите. Да, тактичко во смисла на не голема, не преголема разворна моќ, туку тактички неспособи. Туку географски, ограничено на одредена географска територија која што може да биде еден град, да кажем, и некој уште помал географски регион, така нешто. Така, да. Но сепак кога ќе се искористи нуклеарно оружје, е нуклеарно оружје. Да. И тогаш не знаеме како да бидат реакциите од другата страна. По мене Русија ќе иде до крај со тоа, како Америка што имаше 62-та Кенеди, кога кажа дека ние сме подготвени да идеме до крај. Дали тоа ќе биде нуклеарна бомба или не, тоа не можеме да го дозволиме. Сега истото тврдење го има и Русија и Путин, но да бидам искрен до крај, не гледам дека Америка така сериозно ја сваќа таа закана, што по мене мислам дека треба така да ја разбере. Да. Никола, да го адресираме и уште прашањето што значи ситуацијата во Украина, мислам за се што зборавме до сега, импликациите за Македонија, кои се појави едно подвојување на социјалните мрежи, така да се изразам, вријат се уште. Мислам, постојано се постира, не помина толку долго време, но знам, јасна ми е поделбата, јасни ми се ставовите, не велам дека оправдувам едни или други, него чисто имам разбирање од каде доаѓаат тие ставови. Кажав преска дека тој дел од конкретно од етничките македонци што го поддржуваат Путин, реков зашто ќе повторам, дел од причината зошто е поради ситуацијата во која се наоѓа Македонија, биде условувана. Од друга страна, од спротивната страна ги имаме оние луѓе кои јасно се солидаризираат со Украина и потполно го напаѓаат и го ругаат Путин, пристапуваат кон целата таа медиумска војна што се случува, медиумски напад и медиумска војна против Русија, што чисто субјективно кажувам, каде беа овие луѓе за сите други инвазии што се случува во изминативе 20 или 30 години, за кои Русија не била виновна, туку биле виновни земји од Западот, вклучувајќи и Америка, и во концерт со земји што се членки на НАТО. Збориме за Ирак, збориме за Сирија, збориме за Либија и многу други земји. Значи, луѓето очигледно заземаат страни во овој конфликт. Тоа е човековата природа, но и од сега покажува каде Македонија стои во ова прашање. Македонија не се народот во Македонија се нема јасно определено дека е 100% посветен на западните интеграции. Туку некои луѓе реално да збориме гледаат никаков спас, никаква алтернатива, некаква одмазда, да кажам,
за се што се случувало кон исток, односно кон Русија. Што наспроти се што зборувавме не е реално. Чисто само уште да го кажам, да Русија историски гледано Македонија стварно нема видено некој војно-политички користи од Русија и впрочем Димитар Чуповски кога се обидувал да регистрира македонско друштво во Санкт Петерсбург бил враќан 5 пати затоа што презнакот на тоа македонско друштво го имало зборот македонско и бил наменет за македонските работи. Русите не го дозволиле тоа. Значи, од каде е таа надеж на луѓето дека нешто Путин ќе биде спасител на Македонија, не знам. Но кажи ми го твоето мислење во врска со. Да, тоа не е единствен начин, имало многу. Јас ќе ги набројам после и неколку други, но пред се сакам да кажам дека за жал кај нас се гледа таа општествена поделеност дури и по тоа прашање. Значи, ние сме па дури и по ова прашање, кај нас е таа некоја дебата сведена на некое примитивно навивачко ниво, што за жал дополнително го прави ова раслојување општествено помеѓу нас, македонскиот народ, во државата, без при тоа да се погледнат и двете страни, да се чуат, да се изанализираат, да се проба да се разбере позицијата на едниот, позицијата на другиот. Ние секако не треба да видиме тие кои што ќе судиме. Значи, јас секој пат сакам да избегнам да бидам јас некој судија, затоа што не се чувствувам дека јас имам некое легитимно право тоа да го правам. Јас можам да искажам мој став, моје мислење, да изанализирам некои аргументи кои што ги има, а секој пат оставам на другите да си проценат и да си одлучат како мислат дека треба да е. Мислам дека е грешна проценката дека ние ќе бидеме спасени од Русија, затоа што тоа историски скоро никогаш се нема десено, освен во 1991 кога Русија ја признава Македонија како независна држава. Сите други историски настани за жал покажуваат дека ние не сме имале никој пат руска поддршка и наклонетост, него тоа било секој пат други сили, пред се овде тука зборувам за Бугарија. И јас тоа го имам разговарано и дебатирано со мои руски колеги, пријатели и другари, затоа што јас мислам дека Македонија треба да влезе во НАТО, затоа што тоа е единствен некаков гарант за заштита и зачувување на нашиот територијален интегритет. За суверенитет не сакам да зборувам, но за територијалниот интегритет, и мислам дека тоа е многу важно во овие моменти да може да ја зачуваме државата. Инаку, со русите тие ме прашуваат зошто вие да влезете во НАТО, зошто не дојдете со нас со Русија. Поставувам многу едноставни прашања. И викам, окей, еве, одговори ми на тие прашања, ако ми одговориш со да, и ја ќе бидам да бидеме ние со Русија. Ние имаме проблеми скоро со сите наши соседи. Со Србија имаме проблем околу црквата, признавањето на црква. Еве, да кажеме дека Русија треба да биде тој медијатор и да го ние решиме тој проблем со помош и под покровителство на Русија. Кажете ми, Русија на која страна ќе биде? И они ви, знаеш, ќе се погледнат и ги кажат на српска, во ред. Сега, кај нас малку познат факт е дека Русија секој пат дава најголема поддршка на Бугарија, тука на Балканот. Таа ја има и дадено фактички на еден начин ослободено бугарската држава од османлиска власт и ја има поклонето на еден начин државата на бугарите. Тоа е после руско-турската војна во 1878 со познатиот за нас Сан-Стефански мировен договор кој што е направен во близина на Истанбул, каде што Русија тогаш има 10 или 11 барања од Турција. Едно од тие барања е територијата од Црното море до Охрид да биде држава на Бугарија и Турција како губитничка страна се согласува на тоа. И тој Сан-Стефански договор е 3 месеци да кажеме, на некој начин валиден пред да се побунат западните сили, Британија и Франција пред се, и тоа да се поништи и да се коригира на Берлинскиот конгрес.
Сега ја ќе ти кажам инсайдерска случка, Мгм. значи јас сум по потекло од Разловци, Познато село село, Разловци, татко ми, херојско да, село. Да. така е. И Разловечкото востание е прво организирано востание против турците, 1876. Тоа е две години пред Сан-Стефанскиот договор за време на руско-турската војна. Мгм. Во тоа време мои соселани разловчани отишле на дворот во Петроград да бараат помош и поддршка за востанието од рускиот цар Александар. И одејки среќавале луѓе на дворот, сакаме да се сретнеме со рускиот цар, отидете таму, сакаме да се сретнеме со рускиот цар, отидете таму, и на крај некој човек дошол и рекол: "Океј, што сакате вие?" "Ние сакаме да сретнеме со рускиот цар." "Океј, добро, во ред, што сакате вие? Кои сте?" "Ние сме од таму и таму, планираме да правиме востание за да се ослободиме од турското робство. Ние сме братски народи, вие сте во војна со Турција, бараме помош од вас, оружје, медицински материјали и така натаму." И тој човек им рекол само: "Рускиот цар за вас има други планови." И си отишол. Мгм. И тие отишле понатаму, сакаме да се видиме со рускиот цар, и тој некој советник ги рекол: "Па еве се, јас зборевте со рускиот цар." Они очекувале дека тоа е некој со круна, некоја Да. цели од злато блеска, дека е таков некој човек, така да тој ги одбил. И после 2 години гледаме кои биле планови на Да. рускиот цар. Интересно. Да. Фала ти што го Друга сподели работа ова. е дека Мгм. друга работа е дека прв кој што им соопштил на турците дека се спрема и дека ќе има востание во Крушево 1903 година е рускиот конзул од Битола. Ги предупредува за востанието. Мгм. Така да ние историски немаме поддршка од Русија, него таа секој пат идела највеќе на Бугарија. И сега ја го пак се враќам на главното прашање, ги поставувам прашање. Имаме ние проблем околу народот, со Бугарија, етнографски. Мгм. Исто прашање, ако треба под медијаторство на Русија да го решиме, на која страна ќе биде Русија? Неутрална, на наша или на нивна? Тие пак ќе се погледнат и ќе кажат на нивна страна. Во ред. Следно прашање е со Грција. Тогаш го имавме уште проблемот со името, не беше решен. А тие се православни браќа, исто имаат добри релации со Грција. Одговорот е исти. На крајот заклучокот е дека евентуално прашање, ако имаме проблем само со албанците, може да бидат на наша страна. И им кажам, еве, кажете ми, вие дали ние имаме стратешки интерес да идеме на таа страна? И они тогаш ќе размислат и ќе кажат, по секоја логика не. Таа е фундаментална логика која што ние македонците треба да имаме. Јас би сакал да видам поддршка од Русија. Знаеш, добро е да имаме поддршка ние од сите, нема потреба ние да се караме со сите, добро е да бидеме пријатели со сите, но не по секоја цена и мора да го следиме нашиот стратешки интерес. Кој е нашиот стратешки интерес? Затоа мислам дека тоа што го ние добивме, влезот во НАТО, мислам дека е една голема стратешка победа за Македонија. Која е цената, како ја плативме, тоа е друго прашање кој што може да го дискутираме, но мислам не е за сега. Да, мислам се знае дека патот до Европска унија ќе биде особено тежок и трнлив. Мислам самата Велика Британија преговарала со години пред да влезе пред да биде примена во Европска унија. Имало неколку пати чуено не од страна на французите. Но чисто дека има еден податок да го спомнам во прилог на руско-македонски трговски економски односи. Увозот, ова се податоци од 2008 година, увозот од Русија во Македонија изнесол 495 милиони долари, или 47% помалку од во однос на 2008, значи ова е за 2009, а износот на македонскиот извоз бил 22,5 милиони долари. Значи, трговскиот дефицит помеѓу Македонија и Русија е огромен и можеби не треба многу да се надеваме, дури и да цуте односите помеѓу Македонија и Русија, Македонија не може да направи некоја сериозна трговска разлика со Русија, не само да нема дефицит, туку да биде
значително помал дефицитот од ова што бил во тоа време. Сега кој колку е сведена таа трговска размена, но да, мислам јасно беше твојата порака дека таа прагматичност кај правдолюбивите македонци што субјективно гледаат на работите во интерес во однос на македонските интереси е да премногу да кажеме нашиот однос со Западот е се уште за жал кај нас науката и универзитетите не си ја вршат работата како што треба, тоа треба да биде ставено во контекст, треба да се дефинира, треба да се разговара на таа тема, кој е односот наш со Западот. Конкретно тоа да се испегла и да се стави на хартија, со цел да се проучува, но тоа е тоа. И некои завршни збори, мислам, кажавме многу, мислам дека имаме доста разговор овдека, може уште да се збори, но еве за крај, како посакуваш да ги каже твоите претпоставки како може да заврши конфликтот со Русија, но еве на краток рок. Не одиме премногу далеку, на краток рок, што ќе се случува со руската инвазија, ќе се случува, мислам, очигледно дека војната и медиумската војна, пропагандната војна е многу прелјава работа и како тоа ќе се одрази на конфликтот. Ако е прашањето како сакам да заврши таа војна, ја мислам дека најдобро е да застанат сите воени действија сега, да седнат на маса и да не станат од таа маса додека не направат компромис, тоа се да се запре. Тука секако нема да бидат целосно задоволни ни едната ни другата страна, но најбитно е да се запре војната. Тоа е моје некое пожелно сценарио како ја би сакал тоа да се реши. Значи тука мора да направат отстапки двете страни и да добијат по нешто и двете страни. Тоа е компромисот, тоа е дипломатијата и тоа е политиката. Мене за жал зошто највеќе не ми дава и ја осудувам војната инвазија на Русија према Украина е затоа што сакаат да постигнат политички цели со помош на војна интервенција. По мене тоа не смее да се деси. Не треба да се деси. Да, мислам ништо ново. Ништо ново во светската историја, во поновата историја дури. Но секако мора да се слушне ставот и на Русија, мора да се разговара за тоа и мора да се најде некој компромис. Не може едната страна да добива се. Значи, тоа е моје некое посакувано сценарио како би сакал да заврши таа војна. Веќе се направени последиците. Ја мислам дека помеѓу украинскиот и рускиот народ тоа ќе биде вековно додека нешто не се подобри, но се случи. Така да за Македонија го кажав, мислам дека стратешки е тој правец кој ние треба да се движиме. Тоа не значи дека една страната по која што ние се движиме дека е перфектна и е секој пат во право, ти имаат исто направено многу воени интервенции. Тоа може друг подкаст и за тоа да се направи. Но светската политика е таква каква што е. Ние за жал како Македонија сме мали, секако не може да бидеме одлучувачки фактор, мора да играме секој пат прагматично, да бидеме прагматични и да ги следиме нашите интереси. Нашите интереси да бидат добро изанализирани, проценети и тоа така да се направи. Јас не можам да најдам замерки кога гледам по социјалните мрежи какви примитивни дебати се водат на таа тема од обични луѓе, но и тоа какви замерки наоѓам кога наши официјални лица го прават исто. Значи луѓе кои што се платени и се представници на Македонија прават некои некомпетентни анализи, субјективни оцени, пресуди, растрели и отстрели. Мислам тоа е нешто што ние како народ не смееме да го дозволиме ако сакаме да имаме некаков напреток и развој. Тоа е за крај од мене. Да, значи европеизацијата на Македонија што туку почнува
и ни престои долг пат. Мислам, не ќе бидеме толку брутален, не дека што да го почнува, но се уште сме, имаме уште до Само усогласување тоа да го на додадам, ако гледиштата. може. Мгм. Оваа ситуација може да влијае позитивно на забрзување на тој пат, Мгм. македонскиот. Затоа што гледаме дека Украина даде официјален захтев за членство во Европската унија по посебна брза процедура, fast track, Да. на која што Европската унија најголем дел од членките се согласни за тоа. Ја мислам дека тоа може да даде позитивно влијание да направи и на евроинтеграциите и на овој регион тука кај нас. Да. Но по мене мислам дека ние веќе направивме доволно добра работа мислам дека тоа може така да ја зачуваме државата со нашиот влез во НАТО, кој што сакам да кажам тука, да не испадне дека сум само на едната страна, која што не е баш најхумана организација, има направено доста лоши работи во својата историја, но тоа е нашиот македонски стратешки интерес и мора да бидеме свесни дека не може ние перфектно нешто да добиеме. Без разлика дали ќе идеме со русите или со американците, нема да е перфектно. Мислам да бидеме реални, дури за најсилните и најбогатите држави, перфектни исходи, 100% перфектни исходи не постојат. Тоа е нормата во меѓународните односи во политиката, така да не велам дека треба да биме задоволни со тоа што го имаме сега, може подобро и треба подобро, но треба и ние да си ги испотиме рацете и да забрзаме дигитализацијата, да забрзаме технолошкиот развој, каде што мислам земјава плаче за иновација и за конкурентност на странските пазари. И во однос на тоа што можеме да понудиме во однос на странски инвестиции овде, бидејќи тие се на многу ниско ниво, но ајде да го ставиме тоа за некој нареден пат. Ти благодарам многу за учеството, за мислењата, за анализите, за те инсайдерски информации во врска со разловечкото востание, што мене така добро ми дојде, тоа е доста интересна приказна за посетата на рускиот цар. Фала ти за тоа. Мартин, ти благодарам за поканата. Ми беше задоволство и стварно мислам дека направивме, јас уживав цело време во дискусијата со тебе. Се надевам дека ќе биде интересно и за слушателите на твојот подкаст, до некое следно видување. Се надевам за некои поведни теми. Мислам дека нудиме еден средишен пат во разбирање на работите, што филозофски гледано средишниот пат некој се покажува како најкорисен. Да биде човек при земја. Фала ти и се најубаво се гледаме пак. Поздрав, секое добро. Поздрав.